Почитувани граѓани, почитувани медиуми, гласањето на 15. јули ќе биде безбедно, ќе биде со целосна заштита. Обезбедени се сите мерки за заштита од коронавирусот. Меѓутоа, важно е да се гласа, бидејќи се носи голема одлука. Одлучуваме дали ќе одиме напред или повторно ќе се враќаме назад. Немојте да мислите дека работата е однапред завршена. Секој од нас треба да преземе чекор и да учествува во големата одлука. Ако останеш дома, на власт ќе се врати Груевски и неговата екипа. Потребно е секој да излезе на 15. јули, да гласа и да учествува во потврдата во победата. Не сме да се ризикува и да се врати ВМРО-ДПМН, бидејќи тоа значи нов хаос во државата. Знаеме дека можевме и подобро. Знаеме дека не исполнивме дел од нашите очекувања. Знаеме дека направивме и грешки. Но секоја наша грешка, ние посочувавте гласно, демократски, а ние ве слушавме и реагиравме. Покажавме дека знаеме и можеме да се подобруваме. Ја бараме вашата подршка. Го бараме вашиот глас за уште еден мандат, за да продолжиме со добрите политики. За да продолжиме напред, уште побрзо и да не ја испуштиме шансата што заедно ја создадовме за нашата држава. Затоа, ве повикувам сите во среда на 15. јули да излеземе масовно и својот глас да го дадеме за СДСМ и за коалицијата Можеме. Да гласаме за просперитетна и европска држава. Ви благодарам.